Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ на младите во општина Аеродром им ја понуди на користење импровизираната читална во паркот на познатото авионче. Целта е да се промовира проектот Нови читални, кој треба да започне во јануари 2017 година. Освен во општина Аеродром, денеска исто така и во Велес, Прилеп, Струга, а утре во Струмица и општина Центар ќе ја спроведеме оваа активност, сѐ со цел да ги потсетиме младите луѓе дека ВМРО-ДПМНЕ и понатаму се грижи за студентскиот стандард, иако веќе направивме и реновиравме неколку читални низ Македонија, одлучивме со проектот Македонија за младите, младите за Македонија, да најавиме шест нови читални во шест различни општини кои што се по структура студентски општини или пак се општини каде што има дисперзирани студии или пак факултети. Читалните ќе бидат опремени со најсовремени компјутери и компјутерски помагала и ќе бидат место каде што студентите ќе можат да го поминат своето време за учење, и тоа во пријатна атмосфера. Во читалната ќе има и дела од проектот 1000 книги, кои што младите ќе можат да ги користат. Освен овие шест најавени читални, најавивме уште една најсофистицирана и модерна читална во општина Центар на самиот плоштад, која што произлезе од фактот дека читалната 1000 книги, која што ја промовиравме пред неколку години, кај таа читална не е доволен капацитетот за студенти, па така да се јави потреба да им се овозможи на студентите од централното градско подрачје да добијат и своја читална. Неловски најави дека таква читална ќе добијат и младите во општина Аеродром, со што ќе се заштеди време кое би го потрошиле за да се движат кон централното градско подрачје.